Локалните избори се дефинирани за 17 октомври, изјави премиерот Зоран Заев, отстапувајќи од идејата за нивно пролонгирање поради преклопување со пописните активности. Датумот, според предлогот од работните групи во кои што учествуваат сите политички партии, е 17, односно нема промени на датумот кој што е утврден во самиот изборен законик и досега. Имаше дилеми заради трите дена поклопување на пописот со кампањата, но на крајот се одлучи, трите дена не менуваат ништо. Во однос на независните листи за советници, Заев го потврди прагот од 2, иако во еден период во комбинација беа 3 проценти. Прагот, ако мислите прагот на поднесување на независните листи, е во предложеното решение 2% од вкупниот број на избирачи. Ако има општината 10.000 избирачи, треба 200 потписи за да се поднесе независна листа. Ако има 50.000 избирачи, треба 1000 потписи да се поднесе независна листа.